Бендичиня, како сте ми? Јас се викам Александра Малиновска и сум воспитувач во детската градинка Стибо во Штип и во наредните неколку минути ќе се дружам заедно со вас. А знаете ли зошто? Затоа што јас многу сакам да се дружам со дечињата. Јас знам дека сите вие сте во вашите домови и дека сте многу умни дечиња и со внимание ќе ги проследите следните неколку минути. Денеска ќе зборуваме што е тоа пред, а што за. Пред, за. А потоа ќе ви раскажам една интересна приказна за шекерната репка. Сето она дечиња што го гледате пред вас, пред вашите очи, е пред. А она што се наоѓа зад вас, зад вашето грбче, е зад. Во случајот на сликата, децата предни, пред нивното лице, очи се наоѓа книга. Предни е книгата, а задни, зад нивното грбче, се наоѓа дрво. Предни е книга, зад е дрво. Да се запознаеме и со Филип. Тој е многу одговорно и грижливо детенце. Се грижи за растенијата, а посебно во пролет се грижи за цвекињата, ги наводнува за да останат зелени и убави. Пред Филип се наоѓа цвекето. Пред Филип е цвекето. А со што Филип го наводнува цвекето? Со цедалка за вода. Каде се наоѓа цедалката? Цедалката се наоѓа зад Филип. Пред Филип е цвекето, зад Филип е цедалката за вода. Јана многу сака цвекиња. Во пролет таа ги сади во нејзината градина. А затоа и помага нејзиниот другар Никола. За Дана се наоѓа Никола, кој што ќе помогне да ги засада цвекињата. За Дана е Никола. Во пролет деца огревај и сонцето. Но понекогаш облакот знае да се намурти, да дојде да го скрие сонцето и да застане пред него. Облакот се наоѓа пред сонцето. Пред сонцето е облакот, зад облакот е сонцето. Пред е облакот, зад е сонцето. А сега, дечиња, ќе ви раскажам, како што ви обеќам, една приказна шекерната репка. Еден дедо си живеал на својата фарма. Тој бил многу одговорен и си засадил една репка. Но бидејќи толку многу се грижал за неа, таа пораснала многу горе. Седнал тој да се чуди како ли да ја искорне репката. Помислил, ќе пробам сам. Се патил за репката и почнал да влече. Напред! Назад, напред, назад, но репката не сакала да се помести. Тогаш си реку, ќе ја повикам мојата бабичка, таа сигурно ќе сака да ми помогне. Бабата веднаш се согласила. Дошла, дедото се е патил за репката, бабата за дедото и почнале да влечат. Напред, назад, лево, десно, но репката не сакала ни
се помести. Бабата му рекла: «Биди спокоен, аз ке я повикам нашата внука. Та сигурно нема да не отбие». Така и се случило. Внуката со задоволство припатила: «Секако дека ке дојдам да ви помогна!» И се наредиле тројцата. Дедото се патил за репката, бабата за дедото, внуката за бабата и почне силно да влече. Напред, назад, лево, десно, но не... Репката не сакала ни да се помести. Тогаш на внуката и паднало на памет напомош да го повика нејзиниот најдобар другар, кучето Шарко. Пишла кај него и го замолила, а Шарко веднаш се согласил: «Па јас сум многу силно куче, секако дека ќе ви помогнам, аф-аф!» Се наредиле повтор. Дедото силно ја патил репката, бабата за дедото, внуката за бабата, Шарко за внуката и почнале да влечат. Напред, назад, лево, десно, но репката не сакала ни да чуе да се помести. Тогаш Шарко рекол дека ќе го повика неговиот пријател мачето Мјалко на помош. И отишол, го замолил. Мјалко му објаснил во каква ситуација се и Мјалко веднаш се согласил: «Како да нема да ви помогна, мјау?» Тошо и тој и повторно се наредил. Дедото силно ја патил репката, зад дедото бабата, зад бабата внуката, зад внуката кучето, зад кучето мачето и почнале силно да влечат. Напред, назад, лево, десно. Но репката била толку цврсто заглавена во земјата, не сакала ни да се помести. Мачето тогаш рекло: «Јас имам еден мал пријател, глувчето Ситко. Ќе одам него да го замолам. Тој сигурно ќе сака да дојде да ни помогне». Отишло мачето кај Ситко, му ја раскажало целата ситуација од денешниот ден и глувчето рекол: «Ти знаеш дека јас сум многу одговорно глувче, секаде секогаш помагам, секако дека ќе дојдам да помогнам и кај вас». И така се наредиле повторно. Дедото сега силно ја гушнало репката. Зад дедото бабата, зад бабата внуката, зад внуката Шарко, зад Шарко Мјалко, зад Мјалко Ситко и почнале силно да влечат. Напред, назад, лево, десно, напред и оп! Репката се нашла во рацете на дедото. Сите биле пресрекни. Дали дечиња, малиот Ситко беше толку силен, или силата беше во сите ни заедно? Така е. Силата беше во сите ни заедно, дечиња. Се надевам дека ви се допада приказната и дека дома ќе ја повторите со вашите родители. А ние уште еднаш да повториме. На сликата гледаме едно убаво бело зајченце и едно шарено јајце. Каде се наоѓа јајцето, дечиња? Јајцето е пред са јачето. А овде? Јајцето е зад за јачето. Пред за јачето? Зад за јачето. Така. Од мене, дечиња, толку. До следното видување, до видување. А до тогаш останете ми во добро здравје. Чао!